Есенскиот пораз за 3-1 во Тетово се уште го боли Варда. Во декември во Скопје одигра без голови, сега има уште една шанса да и се одмазди на Шкендија, која што и покрај сите вложувања е се уште во зоната на испаѓање. Актуелниот првак бледо го почна пролетниот дел, нареди победа, реми и пораз во трите кола, па само полн погодок го одржува во трка за врвот со ривалите. Вардар Шкендија в недела од 16 часот со пренос на Собраниски.